Јас сум Ангела Нацева. Имам 9 години и сум четврто одделение. Денес ќе ви раскажам книгата. „Денес ќе ме има, утре ќе ме нема“ од Мерлин Кеј. Оваа книга е третиот дел од серијалот „Надарените“. Во оваа книга се зборува за девојката Емили која има посебна моќ. Главни ликови во оваа книга се професорката Мадам, Џени, Трејси, Емили, Аманда, Кен, Чарлс, Мартин и останатите од класот на Емили. Настаните во оваа книга се случуваат на улицата Страут Мали, училиштето на Емили и во нејзиниот дом. Емили била една девојка со посебна моќ. Можела да ја предвидува иднината, но не која било иднина. Само иднината која покажувала неволи, односно само неволките ги предвидувала. Емили била девојка со кратка темна коса, тенки веки, кафени очи и носела очила. Емили била дел од класот кој што се нарекувал Надарените. Во него имало исто така и други деца со дарби. Тие таму учеле како да ги контролираат своите дарби. Бидејќи Емили може да ги предвидува неволите, еден ден имала визија дека еден ученик од нејзиниот клас ќе исчезне. Тоа бил Картер Стрит. Но понатаму почнале и други ученици да исчезнуваат, како Трејси, Мартин, Сара, Аманда и други. Мојата омилена случка во оваа книга беше кога Емили отишла на улицата Страут и Мали и таму дошла една кола која што киднапирале. Но што ќе се случи понатаму и кои биле киднаперите? Доколку сакате да дознаете, прочитајте ја. „Денес ќе ме има, утре ќе ме нема“ од Мерлин Кеј.